Внатрешното уредување на новиот крак на ЈЗУ Општа болница Струмица полека добива јасна димензија, дека токму овде ќе се работи по сите европски стандарди. Секој спрат е ново одделение со по седум болнички кревети со сопствена бања, 11 операциони сали само за болничкиот оддел, соба за изолација, како и внатрешно уредување на сите гасови кои се потребни на пациентите во текот на лекувањето. Првиот човек на болницата, доктор Наке Гогов, е задоволен од динамиката на работа, а истовремено е горд што болницата комплетно ги задоволува сите стандарди за една регионална болница. Како одминува времето, сега состојбата е порелаксирана, се пуштаат средства од Министерството на време, се набавуваат материјали и досега, како што оди сега работата во болницата, фазата е доста напредната, некаде околу 80% веќе од механичкиот дел се завршени. Ние сме сега задоволни од времето кое се дава за да се заврши градбата, доградувањето. Времето е така да може некаде во почетокот на наредната година да се пушти болницата. Болницата која со услови кои ќе ги нуди и опслужува пациентите, ќе треба да го задоволи и капацитетот на лекарите специјалисти, но и комплетно медицинскиот персонал. Од раководството велат дека со лекарите кои веќе се на специјализација, но и оние кои се очекува да се вработат, ќе бидат доволни за соодветна здравствена грижа на сите пациенти. Па можда на почетокот додека се направат анализи за кој, каде и колку вработени треба да има, ако има потреба, ќе се примат и нови вработени, нов медицински персонал кои ќе бидат остручени за да работат во болница, како специјалисти, општи лекари и останат медицински персонал. Сите хируршки одделенија, оториноларингологијата, гинекологија и неонатологија, како и ургентниот центар со петте операциони сали, итната медицинска помош, ќе бидат сместени во новиот дел од болницата, 6500 метри квадратни, ќе се загрева со еден од најсофистицираните начини со еко-котли за нафта, а од раководството велат дека има начин да се пушти линија и кон веќе постоечкиот болнички дел.